Во чест на сите жени, а по повод празникот 8 март, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата најавува нова кампања посветена на жените и улогата на жената во безбедноста во сообраќајот. Кампањата е насловена „Вози внимателно и јави се кога ќе стигнеш“. Статистичките податоци покажуваат дека жените се побезбедни учесници во сообраќајот од мажите, помалку прават грешки со фатални последици и помалку страдаат во сообраќајни незгоди. Целта на кампањата е да се сврти вниманието на јавноста, да се почитува мислата, зборот и советите на жената, како што се „Вози внимателно и јави се кога ќе стигнеш“, „Чувај се себе си и чувај ги другите учесници во сообраќајот“, „Биди одговорен и внимателен возач“, „Почитувај ги сообраќајните правила и прописи, секогаш и секаде“. Во склоп на кампањата ќе бидат реализирани едукативни настани за едукација на жените возачи, активности за подигање на свеста за поголема употреба на сигурносните појаси, едукативни активности за поголема и правилна употреба на детските седишта во автомобилот, оспособување на жените правилно да ги советуваат децата во сообраќајот и така натаму. Кампањата ќе опфати и активности за подигање на свеста за почитување на жените како рамноправен учесник во сообраќајот. Кампањата ќе биде поддржана од јавни личности, ќе бидат организирани јавни настани во Скопје Сити Мол и на плоштадот Македонија, а активности се предвидени и во образовните институции, на електронските и на социјалните медиуми, предвидени се отворени дискусии и предавања. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата ги повикува сите припаднички на понижниот пол да не престануваат да се борат за својата рамноправност, но и да не престануваат да се борат за доброто на своите најмили, коригирајќи ги нивните постапки и давајќи им личен пример за повисока сообраќајна култура и побезбеден сообраќај.